Знаете како размислуваат граѓаните или оние кои што ги сретна Марија утрово, повозрастни лица кои што веројатно се присетуваат или прават една паралела од нивно време и дел од причините за кои што тие сметаат дека се токму како една поголема, ако речеме, причина за појавата на агресијата која што гледаме од страна на младите, но ние се разбира стручно ќе зборуваме на оваа тема со мојата денешна гостинка, а тоа е Сонја Угриновска, психолог, семеен и системски советник од Центарот за психофизичко здравје Гаспар. Добро утро, Сонја, за вас. Добро утро, Ивана. Ги слушнавме заедно нели размислувањата на граѓаните, мислам мал дел од граѓаните кои што нашата Марија утрово ги сретни, иако сметам дека и поголемиот дел или македонската јавност од она кое што и секојдневно го слушаме, го гледаме, веројатно ги има горе-долу тие размислувања, зависно од генерациите, но ако се сврнеме кон младата популација, таа е таа која што навистина и очигледно, а па да речеме и неопходно е да и се позборува и малку повеќе да се едуцираат, но и да се подигне свеста кога е во прашање нели таквото однесување, кое што апсолутно не треба да постои, бидејќи ако тие се иднината, тогаш каде ќе ни биде крајот, да речеме. Така е, така е. Па и мислам слушнавме едни прекрасни констатации од повозрастната генерација. Скоро секој од нив имаше многу право кога кажа дека треба да се даде ангажман на младите, да најдат смисла во нешто што прават, да се развие мотивацијата за нешто корисно кое што треба да го вршат во текот на денот, да не лутаат, односно да имаат можност да придонесат некако за општеството воопшто и за самите нив. Така што се она што го спомна има голема вистина во тоа. Така, значи ангажманот во секојдневието, фокусирањето на одредени нели обврски и цели кои што треба да ги имаат во текот на дали тоа ќе биде образованието, дали ќе биде некаква работа која што треба да ја имаат, а е нешто што треба да биде продуктивно, креативно, а не деструктивно како што можеме да видиме и од последното видео. За жал, ние го имаме и како инсерти, може да во текот на разговорот и се потсетиме, иако не е баш многу пријатно за гледање. Ќе почнеме со ред, бидејќи вие сте психолог и добро е ова да се види од еден таков аспект, поточно да се разработи, да се одговори, па и да допреме до оние кои што не следат, кои што можеби имаат влијание ако зборуваме за младата популација. Што по дефиниција е агресијата прво, за да имаме целина или добар вовед во разговорот, а понатаму ќе позборуваме и за останатите фактори кои што влијаат. Агресија е начин на однесување кој што е негативен, штетен, има за цел да повреди, навреди, разруши нешто, разори нешто, нанесе штета или на друго суштество, на друг човек, на животни, рушење на околината и можеби понекогаш и автоагресија, значи и тоа постои како поим и е поврзано секогаш со негативни чувства, значи чувството на лутина, гнев, фрустрација, многу често знае да роди агресија и се јавува уште во најмладите години, значи човекот и како инстинкт постои тој агресивен инстинкт, нагон да речеме, во најмладите години можеме да заприметиме кај децата дека понекогаш поради некое незадоволство, недобивање на нешто, болка, реваншизам, покажуваат некој чуден начин однесување, кој што и за нив е многу несвојствен, односно изненадувачки. Тие не може да се снајдат во контролата на тоа агресивно однесување. Но го препознаваме, значи и родителите го препознаваат тоа уште од најмали години, така што уште тогаш треба да се почне да се промовира и кај нив да се научат да користат некој побоинаков, односно метод кој што би ја трансформирал таа негативна енергија во позитивна. Така. Со оглед на тоа што постојат повеќе причини за ваквото агресивно однесување за кој што ние ќе зборуваме, некои од нив и претходно ги споменавме, ако се забележува таа агресија уште од мали нозе и веројатно иако родителите тоа го забележат и за нив или воопшто тоа е несоодветно и однесување за таа возраст, тогаш дали може да кажеме дека тоа може да биде или агресијата може да биде научено однесување? Така, во многу случаи е научено однесување, иако психологот Сигмунд Фројд ја објаснува голем дел посветува на агресијата и вели дека тоа е еден инстинкт кој што е спротивен на
инстинктот на создавање, односно дека постои ерос и танатос. Сега тој танатос човекот, односно тој инстинкт на агресија учи да го сублимира во текот на животот преку разумни постапки, преку контролирање на однесувањето, преку модифицирање и создавање на нешто, односно бавење во некоја активност, трошење на таа енергија и создавање на и надвладување на тој нагон за создавање, така што во текот на животот се очекува човекот да научи да ја контролира агресијата. Но другите психолози, бихевиоралните, социјалните даваат и други теоретски објаснувања. Значи сите овие теории можеме да ги користиме кога ја објаснуваме агресијата. Бихевиоралните психолози велат дека агресијата е реакција на нешто. Значи може да биде реакција на стрес, реакција на некоја акција, односно реваншизам, може да биде реакција на незадоволство, најчесто реакција на незадоволство, на нанесена болка и така натаму, а социјалните психолози се многу значени затоа што велат дека агресивното однесување се учи кога гледаме дека некој така се однесува, така да и младите и децата, гледајќи модел негативен, односно девијантен, почнуваат да го емитираат тоа однесување. И тука е значајно, нели, во адолесценцијата дека младите се вклучуваат во групи со цел да станат автономни, да го покажат своето вистинско јас, да припаднат негде. Таму се како да припаѓаат и на некој начин ги присвојуваат правилата на групата. Групата е многу важна. Ама пак тука ќе кажам дека потребен ни е вистински сооднос кон околината и тоа треба да се гледа и да се од самото семејство и од самото општество. Затоа што младите и децата имаат потреба да почувствуваат сигурност, авторитет. Тоа некако подсвесно се одразува и доколку нема добар однос во семејството, добра атмосфера, правилни вредности и во општеството може лесно да се прелие во одраз на конфликт кај младиот адолесцент. Така е. Рековме дека зависност од тоа во какво обкружување се наоѓаат младите, во зависност од тоа во какво општество живеат, а исто така и што е она кое што секојдневно им се сервира, при тоа ако не постои една соодветна филтеризација или филтер на тоа што се гледа, што не се гледа. Ние знаеме дека во денешно време практично се е достапно и тоа што е корисно и тоа што е апсолутно некорисно или штетно и голем дел од оние содржини кои што можат да ги гледаат или на кои што можат да налетаат на социјалните мрежи, генерално на интернет, се исто поврзани со агресија и насилство. Можеби како млади недоволно можат разумно и рационално да проценат што е да речеме исправно, а што не, а тука дополнително ако го споменеме и влијанието на сите на друштвото, на целата кој што може да го околина, бодри тоа или на пример да биде некој и пример за едно такво однесување на кој што другите се приклучуваат, како што можеме да видиме и од последниот пример за жал. Да, Ивана, неприметливо ние одаваме слика, значи секој од нас мора да внимаваме што прикажуваме, што манифестираме, затоа што тоа неосетливо го применуваат, го копираат младите. Социјалните мрежи се еден голем фактор, значи преголемо влијание, затоа што влијаат буквално на секакви туторијали добиваме од нив, начинот на живот, стилот на живот, позитивните, ама тука се и негативните. Така што треба да биде имун на некој начин младиот човек за да остане свој и да остане со правилно однесување, да го задржи моралот кога треба да знае која информација да ја прифати, која информација да му биде корисна, а која не е корисна. И тука потребна е реедукација нормално, потребна е едукација и од родителите, и од наставниците, и од сите. И кога сме веќе кај родителите, кога сме кај наставниците, кои што исто така имаат голема улога во нивните животи, но и генерално државата или институциите, тоа е веројатно еден сублимат на фактори кои што се апсолутно и одговорни и би требало да и на некој начин се
или фокусираат, па ако треба и дополнително да се едуцираат, но и да се насочат или да се даде вниманието кое што им е потребно очигледно на младите во денешно време. Така. Па каде или на кого може да се префрли одговорноста, веројатно не само кај родителите или не само кај наставниците, туку генерално ако зборуваме дека навистина треба веројатно малку повеќе да се поработи за тоа што се случува, па кога се во прашање и санкциите или казните, еве во случај ако некој родител си го види собственото дете на ова видео, веројатно во шок нема да знае што би требало да биде санкцијата, што би требало да биде исправно, може да има и контраефект. Родителите се под предизвик, навистина, и во последно време многу повеќе отколку порано, затоа што поставувањето на авторитет е многу потешко, и уште од најмали години. Кога родителот кажува не ти е дозволено тоа не треба да го правиш, го соочува веднаш со последиците, и така треба да биде. И од институциите и од родителите, соочување со последиците. Например, на дете кое што покажува агресивно однесување, сликовите му покажува, погледни што направи, или погледни се во огледало и види го твојот израз, види твојата лутина без. И тука треба да се каже стоп. Значи, децата веќе од 14 години треба да имаат развиено свесност за тоа што следи после одредено однесување. Тука родителот е одговорен за да му помогне и затоа треба да се почне што порано. Значи, кога покажуваат авторитет родителите за нешто кое што не им се допаѓа како однесување, не е прифатливо, мора да останат доследни во тој момент кој што е многу тежок за родителот, гледа како неговото дете доживува непријатна емоција. Не е пријатно да го стопираме и да не му дозволиме нешто на детето, може да почне да плаче, да протестира и така натаму, тоа е непријатно чувство. И тука родителот е презаштитнички некако. Тој момент, значи, треба да се издржи. За подоцна да нема утреден проблем и да разбере дека на таков начин треба да се одвиваат работите. А со институциите е исто, значи ставот треба да остане доследен. Значи, не мора да биде тоа некоја казна или санкција, еве. Мислам дека е доста важно тоа што го слушаме и го кажуваат дека треба да им се даде да се предочат со последиците, да им се даде општо корисна работа, да знаат дека нешто не е во ред, нешто не си носи негативни последици. Да согледаат штетата која што ја прават и веројатно и да се слушнат зошто тоа го прават и како на тој начин да се трансформира агресијата во нешто што би требало да биде продуктивно и особено важно за младиот живот. Ако зборуваме за елиминирање, односно игнорирање на сите овие работи кои што ги споменавте и водење до неконтролирана агресија, кој може да биде најлошото сценарио од една неконтролирана агресија? Верувам дека нешто вака слично, но и можеби и уште полошо. Може да биде многу полошо, не сакаме да размислуваме што може да биде, може да се уништи живот на човек, својот живот да се го уништат, не само физички и психолошки. Значи, тој морален човечки дел од себе се уништува. И во текот на животот потоа се губи смислата на се, значи едноставно не си тоа што си, не припагаш, ќе те отфрли групата, ќе бидеш асоцијален, можеби ќе се влезе во девијантно однесување, така што ефектот е негативен, може да биде понегативен. И треба да се реагира, навистина треба да се реагира и да веруваме дека работите не се постигнуваат со лошо, не е секогаш добро да се наметнува моќ, не е секогаш добро да се користи насилство, дека тоа можеби верувањето треба повеќе да се потенцира и секој од нас носи одговорност во тоа верување дека доброто се исплаќа понекогаш и дека ние ако помогнеме на некој наместо да наштетиме, тоа ќе биде ценето, вратено еден ден и така натаму. Оно кое што можеме на крајот или во последната една минута да го споменеме е како да се научиме, вие ако не слушаат младите, па и повозрастните и оние кои што се одговорни за нив,
трансформацијата на агресијата во ова за кое што денеска зборуваме, или тотална промена на насоката на движење во позитивна отколку вака во негативна или деструктивна, во однос на помагање, себе помагање, во однос на позитивно размислување, позитивна и корисна работа и навремено реагирање доколку се забележи било каков облик на агресија. Сите тие работи што ги спомнавте, Ивана, се многу важни. Значи, може некој од младите да почувствува агресија, да му биде чудно зошто долго време се однесува под стрес, односно незадоволството го манифестира на таков начин. Слободно треба да се обрати за помош, значи доколку е самокритичен, тогаш е многу полесно да се работи со него. Па да се поработи каде, со кого би можел да поминува време, како да се вклучи во некоја активност, може во спорт, може во работа, во хоби, во добротворни организации и од тоа да гледа некоја цел. Затоа што ако тоа не е наградено, пофалено, може многу лесно да исчезне. Така е. Секогаш поддршката, довербата и се разбира мотивацијата е особено важна, а кај младите тоа е и ветер во грб, како велиме, за она кое што го прават или иднината во која што се гледаат. Она кое што го видовме во изминатиот период или во негативен пример, апсолутно не треба да биде иднината и затоа треба да поработиме на сите тоа. Одговорни сме и како општество, се разбира, и како возрастни луѓе кои што веројатно влијаат на начинот на кој што и се однесува, но и ќе забележат дека има некое такво однесување и она на кое што се надиваме е се помалку, односно воопшто, да немаме вакви примери и да се стави фокусот на кое што е важно, корисно и продуктивно во животот, за што изборувавме. Се благодарам. Благодарам за вашето гостување и за времето како благодарам и на вас на поканата. Ке се видиме, верувам, во следната сезона, со тоа што и од Гаспар сега веќе ќе се подготвувате за летни одмори, а се разбира и со сите новости и сите актуелни теми повторно сме тука да ги реализираме во утренска на Тилма. Правиме кратка пауза и продолжуваме со првите утренски вести на Тилма.